што имам можност да се обратам пред медиумите. Би сакал да ѝ честитам на господата Силјановска за изборот за кандидат за претседател на Република Македонија од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и посакувам успех во кампањата и посакувам што подобар резултат, затоа што важно е за иднината на Република Македонија да опозицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ има што подобар резултат. Им благодарам на сите 80 делегати кои што гласаа за мене, им благодарам на поддршката. Останувам во ВМРО-ДПМНЕ заедно да се бориме, продолжуваме заедно во кампањата, обединети, сплотени и сложни. СДСМ и штетните политики на Зоран Заев се главниот проблем во оваа држава, така што одиме обединети, сплотени и сложни кон претседателските избори на 21 април. Дали Силјановска нема многу изборно искуство, дали ќе помогне на надпартиски кандидат? Бидејќи вие доаѓате од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Да. Делегатите демократски гласаа, целата постапка беше регуларна, демократска и во ред. Апсолутно стојам на располагање за кампањата. Секако мислам дека навистина имаме шанси за добар резултат и важно е за Македонија да има добар, добар демократски баланс, затоа што за оваа власт и оваа гарнитура навистина е потребно некој да се спротивстави. Гордана Силјановска како претседател на Македонија ќе може да го направи тоа, ние ќе парираме во парламентот, ќе парираат граѓаните исто така со нивните активности и во тој дел навистина треба да ги враќаме состојбите во Република Македонија во нормала. Имате богато искуство со избори, дали ќе ги инвестирате во претседателската кампања на Силјановска? Тоа ќе почне од утре од 8, како што најавивте точно во вашето. Агендата ќе ја утврди изборниот штаб на Силјановска, јас стојам на располагање за било кои активности секогаш, затоа што мислам дека ова се важни, важни избори за Република Македонија и за сите нејзини граѓани. Така што во тој дел, во кампањата, секако ќе ја поддржам кандидатката Силјановска, ќе го поддржам претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски, ги почитувам одлуките и одиме на избори обединети, заедно, сплотени и сложни. Ќе видиме понатаму.